Gracias.
kamera dvije, mako kur desno. Desno? Dobro. Samo. Onda mi je najubavu ovo da se nako pove u vama. Kje turbate. A, ti sve to tamo? Ove će vidjeti ko što mi šikla. E pa za to, malo po levo, desno ideš, da vlezam tamo ja unutra. Така ми најбо. Прошло пут така ме. Тај што ми све. Се извинам се, ако ќе видим. Па оди ти стои на кабел, не ти рани. Чечко ем ти има ти тема. Не, не, добра, да. Не, валено. Не, добра. Десно, таму. На таа нога, кај десно гледаш? Добре, да, ја гледам. Hvala mnogo. Ništa. Ne mi si je vrlo. Samo da vlizam. Ajde, ne mi došli. Pa, ako imam sve. Ovo da ima široka ta sve. Da, be da. E, ovo. Super. Tega ki ti... Kaže se smeni, vin? Thank you.
до банка. Да, отиде да я запиши в регистрацията. А те да мога да му го дам? Сега не. Не ми има не бъде. А, ако си ова да му дай. Чега за ки чека на цепи. Место в комника за чепри. За чепри да му. А, добре. A ti, ti pensavo e apporto, a te vedo qualcosa di pace, e se mamma...
4 ljubitelja futbola, dobar den na stadionu Trena Mobila, prvenstva Naturala 13. do polona, prva ta makedonska futbolska liga, Naturala mege ekipi Dena Pobeda i Šikendija. Najava pred početak od prevarot od strana na delegatot Vepovi Kulov, vi posakujeme dobre dojde na side na našiot futbolski stadion. Zapomnete deka во futbolot nema mesto za nedolično odnesuvanje i pobedi bilo kakva prigleda. Ve volime za sportska podrška na vaši ekipi, podrška na prvom nesuvanje во секој момент на играта. Uživajte na prevarot. Екипите на денешниот натпревар ќе настапат во следните состави. За гостите од Тетово, за екипата на Шкендија, број 1 Захов, 3 Асани, 4 Витулаи, 5 Алими, 6 Цуцули, 7 Ибраими, 8 Тотре, 10 капитен на екипата Хасани, 14 Радески, 20 Емини, 21 Теча. За екипата на Победа, број 25 и капитен на екипата Талески Давор, 5 Најдовски Филип, 7 Станич Мирослав, 8 Мустафов Буркан, 10 Чалковски Николче, 11 Карчевски Данијел, 15 Крстески Александар, 18 Рековски Лука, 19 Илијевски Дарко, 21 Наумовски Јоданчо, 22 Цветановски Дејан. Главен судија на натпреварот Крумислав Георгиев од Штип, помагаат Мартин Петковски и Бојан Андески од Куманово. Четврти судија Александар Ангелов од Кочани, делегат на Фудбалската федерација Крсте Даниловски од Скопје, тоа е контролор, а делегат на ФФМ е Адмир Зекирович, исто така од Скопје. Овчани најдуваат на противникот против кој првпат не победи оваа непреварувачка сезона, бидејќи во Светово дуелот на овие две екипи заврши без победник 3-3. Од тој меч Шкендија, која што беше неприкосновен и се уште е неприкосновен лидер со рекорд на позитивен старт во шампионатот, загуби два надпревари против Вардар и Академија Пагрев во само три кола, но тоа не е различна лидерската позиција на шампионат, опет на тоа што и Вардар. Судија Крсте Данковски. Во терминот од 13
првиот дерби на превар кој што исто така го прои првотно табелата, е пратомо каде што Силекс е домакин на Бакар. Многу се игра во октомври и ноември, практично секоја среда и недела, првенствено и октомври, па ниту една од екипите не е сјајна во физички поглед. Лежиме првата закана футболерите да купе да протестираат. Гостите од титула судијата Георгија вели дека има корнер, а ми се чини дека протестот беше за зачетокот на акцијата кога пара нерегуларност гостинските футболерија. Буркан Мустафов ја взема топката во рацете и ќе го изведе корнерот од левата страна. Лука, Лука! Само видно, чекај! Чекај, Филипе, чекај! Дојдеја и Крстевски, Филип Најдовски. Чекај! Во физичкиот казан простор. Буркан Мустафов изведува корнерот, а прва статива остави глава и турна беше Екзон Байтулави. Георгија вели свободен удар за фудбалерите. На штет. Филипе, чекај, немој да страшиш, ништо, чекај! Тренерот на Вардар Чедејански имаше примедби за квалитетот на Древник. Слободен удар за гостите. Полиран, Аргенцов. По земја, Параша Касани, пресече Филип Најдовски. Лежи Бурмен Мустафов. Осне Станич. Добро поставена одбраната на Шкендија. Најдовски, Станич се бара дупка по десната страна. Дуел на Станич и на Асани. Блокиран Циташов и втор корнер за фудбалерите на Победа сега во десната страна. Нешто подобар почеток на избраниците на Слободу. Бубај. Откако дојде Црногорскиот стручнјак, прекините се за Буркан Мустафов, претходно често ги изгубуваше Јордан Чудиевски. Јордан Чудиевски. Ајде, мира, Лука, мира јас. Ајде, Лука, ајде, Лука! Мустафов пак на прва статива, се вратил назад Емини, високо да скокне, сега е Станич, Станич, загубен е Станич. Мустафов. Индивидуален потек на Мустафов, но погрешен пас. Радески, Прилепчанецот во Тимот на Шкендија. Песарти Брейми. Лизгачки сапа и Орланчан Румовски, Шкендија. Победа и Шкендија, веројатно ќе се надигнуваат за важни бодови, победа за напредок од така наречената опасна зона, бидејќи Лепчани заедно со Билистер се на Делманот, на 9-то место, меѓутоа нашата професија е така збијана што не може воопшто да се предпостави кои екипи имаат амбиции за првата, кои се борат да не отпаднат. Две-три победи, како во случајот на Ренова, која што вчера го победи составот на Академија Падец 3-1, можат врву да вивнат некој од екипите од дното. Кој ме врво и обратно. Шарковски.
ќе ви куваат двајца бактери на повторната акција, евидентно беше пресека, прво тука да стигнат и барето, следи едно прашање тука од Суиско критериум, дали просуди дека имаше намера да се сагуди, и да не бие да се обсуди. Сега тоа е неважно, бидејќи судијата, и да даде жолт картон на Дабо Талески заради стартот врз противничкиот напад. Pobi
kombinacija s ovom stafom Thank you.
направи своята грешка Данил Карчевски, па сега Светановски, Наумовски, пак колка топка, ой, предълга. Ajde, Luka!
Простор за Данијел Карчевски, добро центрира, но постави глава Витулај, пред корнер за победа. Bravo, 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 b
домакините немаат многу дели шанси, но бидуваат одлучни да им наштетат на фаворитите. Шарковски, Станич. Многу фудбалери на мал простор. Топката излезе во аут, вели помошникот Петковски. Простите за Лидија Сорака. Нема да биде аут, туку слободен удар за фудбалерите. Замена кај домакини. Ajde! Ajde!
službe. Žolti Baltoni, Ilijeski, broj 19, tako i pobjeda i Emini, broj 20, teško bio. Поставим за.
ta kategorija. I zahvalno to. No i ušte da. Stavno mi se od rokova ne bila. Na vtora stativa. Ustana da liša na presije. Nea prekinuati. Thank you.
ќе се игра 3 минути продолжение во првиот дел. Thank you.
Националната репрезентация против Норвежка.
Желтатом рой 10-ти была Шарковска. Втора замена во екипата на победа на местото на Трајковски со број 18 играли во со број 9 Благоја Гешовски.
Thank you.
Thank you.
Čikadina, ispetom na Đeli Lansani i Vojvoja Todorovski skoro 77. Zamerao ekipa tako pobeda, nevesto to na Krstje, spisa broj 15, tu igra Vorčevane, spisa broj 20. Šel partom od 21 na ideo dan Črnomorski. Thank you.
Treba za mene poštenje, nastupio na miniju igra su broj 18 Stelio Junior. Pa mi slegove more, Ligun!
Da Dijeva, da! Na kapena, da! Ovo što ti je!
нов зицер, Серио Жуниор пасира. Фаул. Песак Ибраими за победата. Ова е добро на Песак Ибраими. На победата на лидерот.